Петок, 31 октомври, кратки вести во 12 часот. Променливите температури ја отворија сезоната на грип. Според најновиот извештај на Институтот за јавно здравје, во Охрид засега не се регистрирани заболени пациенти, иако на државно ниво бројките покажуваат раст во однос на минатата сезона. Во Охридскиот центар за јавно здравје во тек е бесплатната вакцинација против сезонски грип за ризичните групи граѓани, за што владее голем интерес. За оваа сезона за Охрид се набавени 2000 дози, за Струга 1000 и за Дебар 300, а аплицирањето се врши на четири пунктови во центарот. Лекарите советуваат дека вакцинацијата е најефикасна мерка за превенција од грип. Вечерва во Културниот центар во Битола ќе биде прикажан филмот „Охридските пливачки легенди Атина Бојаџи“ на охриѓанецот Љупчо Паунковски, што е помеѓу наградените на фестивалот за краток документарен филм „Манаки Камера 300“. Новиот филм на Паунковски, во конкуренција од 28 пристигнати филмови, освои плакета за репортажа, со што ја продолжи низата награди годиниве наназад. Паунковски е влюбеник во фотографијата, но преку својата камера остава и видео сведоштва за Охрид, родната Малесија и за луѓе од градот кои оставиле свој печат. Иницијативата „Збогум Буково“ започна со подготовка на училиштата за селекција на отпадот како дел од активностите за спроведување на планот за управување со отпад што се спроведува во југозападниот и пелагонискиот регион. 11 училишта од Охрид се дел од програмата „Училишта без пластика“, која цели кон создавање одржлив систем за селекција и собирање на селектираниот отпад и едукација на темите за рециклирање, реупотреба, редукција и одржлив развој на заедницата. Од „Збогум Буково“ ги повикуваат родителите да им помогнат на училиштата да ги остварат своите цели. Времето денес умерено облачно со сончеви периоди, дува слаб до умерен југоисточен ветер. Максималната температура во Охрид до 15 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.